Ова е плацот на кој од четвртокот се раздвижени камиони и багери. Среди тампони се спрема изградба, најверојатно на паркинг плац за тешки товарни возила. Уште од рано утрово механизацијата започнала да носи и песок и чакал и да го подготвува теренот на кој е предвидено да има спортски игралишта и зеленило. Ова ги алармирало жителите од околните згради кои пријавиле во Обштинскиот инспекторат. Јас сум тука комшија, близко живеам. Ова треба да биде зелен појас, че спортско-рекреативен центар, има игралиште, има две болници во околината, а се одвиваат некакви градежни активности. Се надевам дека институциите ќе си превземат сето што е потребно, се цела постапка, и дека ќе се стопира сето ова. Место луѓе тука деца да трчаат да се занимаваат со спорт, ние тука се занимаваме со механизација и камиони кои што се вршат некоја своја работа. Инспектори со асистенција на полицијата извршија увид на состојбата. Потврдуваат дека се работи за приватно земјиште, но на кое според деталниот урбанистички план е предвидено да има зеленило, а не било каква градба. Уште поспорно е тоа што плацот се наоѓа на почетокот на парк шумата Газибава, што е заштитено подрачје. Тоа значи дека ова што се случува тука не смее да се случи. Не смее да се случува. Ги најдовме сторителите на ова што го имаат направено, земени се податоци, направен е записник и во најбрзен можен рок просторот што е предмет на денешниот инспекцијски надзор ќе биде вратен во првобитна состојба. Од устното окажување на фирмата која го складира овој материјал, вели дека постигнала договор со собствениците за времено складирање на овој материјал тука. Меѓутоа, што е клучно, ова е заштитено подрачје, факт е дека оваа парцела не е дел од парк шумата Газибаба, меѓутоа има повисок степен на заштита бидејќи е во првата зона веднаш до парк шумата Газибаба. На местото беше присутен човек кој се представи дека плацот е негов и дека не се работи за фирма, но не дозволуваше снимање. Ви кажувам да не биде, кога тие машини се тргат со камион, со приколка, со све. Да не биде пак успуна, ако да претераме више. Според дел од сведочењето на жителите, пак механизацијата е на фирмата Hitachi Construction од Скопје. Телма се обиде да контактира со собственикот, но тој не беше достапен на мобилниот телефон. За сега забрането е да продолжат градежните активности на плацот, а доколку не се почитуваат, ти има кривична пријава. Нито во некој случај, нито Обштината, нито градот Скопје до сега тоа го направиле да дозволат да има такви действија. Ние нашите служби вчерашниот и денешниот ден го искористивме на лице место да ја констатираме злоупотребата на било кој да од така наречените инвеститори, без разлика дали тоа приватен имот. Деталниот урбанистички план за железара строго дефинира дека таму не може да постојат градежни активности во било која смисла, а посебно во делот на градба на паркинзи или било кои градежни активности. Жителите на Газибава пак се плашат советниците од Обштинскиот совет да не го променат деталниот урбанистички план и на место игралишта сепак тука да изникне паркинг плац. Па јас се надевам дека не само од локалните власти, него и од граѓаните кои што се нели затекнати со, односно загрижени за целата оваа ситуација, дека апсолутно совеста на секој нема да дозволи да биде било каква промена на дупот, односно дека ова ќе се остане зелен појас како што и до сега. Ова не е прв обид за изградба на ова земјиште. Уште пред неколку години имало обиди, но поради дупот и заштитеното подрачје градбата била стопирана.